Како и секоја, така и оваа година се одржа над приварот по прва помош за основците како подмладок и средношколците како младински тимови. Победникот од младинците на денешниот надпревар во јуни ќе се надпреварува на републичкиот надпревар кој ќе го организира републичкиот Црвен крст. Базичните познавања од првата помош ги добиваат во своите матични училишта. Имаат волонтери, наставници кои ги едуцираат за пружање прва помош, меѓутоа за припрема за такмичење му прават и нашите доктори кои се едуцирани на ниво на Црвен крст на општинската организација. Имаме волонтери што ги едуцираат децата за такмичење во денешниот содржај. Над преварувањето има и друга цел. Очекувањето се да децата бидат добро припремени, да прикажат она што го знаат, тоа им го кажав сега, да видиме дека стварно понатаму ќе имаме ние добар помладок и добра младина за да можеме да биме сигурни во некои ситуации ако не дај Боже западнеме. Општинскиот Црвен крст како организатор задоволен од одзивот. Благодарност до сите ментори на основните и на средните училишта кои секоја година излегуваат во пресрет и се вклучуваат во организацијата и одржувањето на надпревара. Годинава победниците од подмладокот нема да учествуваат на републичкиот надпревар.